Во недела на 9 ноември ќе се одржи традиционалната симакедонска средба во Штип. Во организација на Здружението на Македонци од Егејскиот дел на Македонија, Мирка Гинова Штип, на едно место ќе бидат гости од сите делови на Македонија. Дополнително предвидено е изненадување за присутните гости. А Здружението на Македонци од Егејскиот дел на Македонија, Мирка Гинова Штип, традиционално секоја година организира семакедонска средба, каде што ги обединува сите Македонци од сите краеви на Македонија, од Републиката, од Егејскиот дел, од Пиринскиот дел, од Албанија, па и од Србија имаме гости. Така да и ова година, на 9 ноември, во 12 часот, во хотел Оаза ќе организираме таа наша средба. Овој пат ќе имаме гости од сите краеви на Македонија, Македонци и сродни здруженија. Меѓутоа имаме и едно изненадување, а тоа е една специјална музичка група која доаѓа од општина Србатско, од населените места. Тоа е Ритмот на Македонија, млади деца кои ги негуваат и пеат македонските песни од тој крај. Настанот е збогатен со културно-забавен дел на кој ќе се представат помлади, повозрасни изведувачи, како и културно друштво од Кочани. Картите веќе се пуштени во продажба, а на настанот може да присуствуваат сите заинтересирани. Да, отворен е настанот, картите се во продажба, 900 денари кошта една карта со ручек, така да покрај тоа ќе има и друга културно-забавна програма, ќе не забавува исто така Марија Димкова традиционално, меѓутоа тука и младата Моника Стојчева, која ова година е, можам да речем, хит кај нас, барем во нашите активности, така да ќе има и културно-уметничко друштво Митко Ангелов од Кочани, кои исто така ги негуваат македонските песни од Егејскиот дел на Македонија и ќе ни се представат на почетокот на самата средба. Нормално, тука се поканети и градоначалникот Иван Јорданов и многу други гости од Републиката. Димков упати покана до граѓаните да бидат дел од семакедонската средба во недела и да уживаат во подготвените настани.